Младите од ВМРО со прашање до владата: до каде е проектот Младинска гаранција? Прашањето го поставија на првиот ден од студентските уписи, кога, како што рекоа, младите донесуваат одлука со која ја креираат својата иднина и влегуваат во една од најзначајните етапи од своите животи. Кога ќе започне да се реализира мерката Младинска гаранција, со која што беше ветено дека во првите 6 месеци од преземањето на власта на секој млад човек по завршување на своето образование ќе му биде понудено вработување со субвенционирана минимална плата од 20.000 денари или можност младиот човек да го продолжи своето образование со тоа што трошоците ќе бидат на терет на државата. За жал, ова е само од многуте предизборни ветувања на СДСМ. Веќе втора година откако СДСМ е на власт, меѓутоа оваа мерка сѐ уште не се спроведува. Ниту се предвидува 20.000 денари плата, ниту е дадена можност на младите луѓе да го продолжат своето образование на товар на Република Македонија. Младите од ВМРО да се разбудат. Проектот Младинска гаранција се спроведува веќе 5 месеци. Возвратија од СДММ преку писмена реакција. Во првите 5 месеци од спроведувањето на Младинската гаранција како пилот програма веќе се вклучени речиси 2000 млади луѓе. Од нив 586 се веќе вработени, 705 се вклучени во активните мерки за вработување, а 952 лица се дел од услугите за посредување при вработување. Преку оперативниот план за вработување веќе се опфатени над 4000 лица. Не само што во изминатата година, колку што СДСМ е на власт, владата на Република Македонија работи на исполнување на предизборните ветувања поврзани со младите, туку и со интензивната работа на поле на евро и евроатлантските интеграции се обезбедуваат долгорочни перспективи за сите млади. Стои во реакцијата од СДММ.